Како да допреш до себе си ако си матурант? Каде да го продолжиш своето образование? Како да откриеш кој си, што сакаш и каде сакаш да се видиш во иднина? На овие прашања, преку интерактивна работилница на пет студиски програми, Славјанскиот универзитет во Битола ги анимираше идните бруцоши да ја донесат вистинската одлука. Ќе работиме на комуникациски вештини, експресија на емоции, препознавање на сите истите, техники кои се користат за психодијагностика, каде што е цртеж на човечка фигура, каде децата ќе се запознаат себе си и нормално во психологија ништо не може да заврши без релаксација, така да ќе имаме активни вежби на релаксација кои ќе бидат право задоволство и право уживање. Се надевам дека ова ќе биде добра мотивација за децата да се проверат себе си пред вистинскиот чекор што ќе го направат и ќе се запишат кај нас на психологија. Денешното секојдневие е предизвик само по себе. Маркетингот, безбедноста, правото и информатиката се неизбежни вештини кои мора да се поседуваат. Централно место на работилницата на Факултетот за економија е дадено на маркетинг стратегијата. Значи, нашите идни студенти кои што ќе се одлучат да студираат на Факултетот за економија, ќе им се поделат одредени производи, кекси, чоколади, некои тетрапак сокови, така. И врз основа на тоа треба да осмислат своја маркетинг стратегија како да го доближат производот до купувачот. Со оглед на меѓународните прописи и македонските закони, потребата од грижа за работниците станува сѐ поголема и од тој аспект сакаме да ги запознаеме идните студенти со оваа проблематика. Ваквиот начин на промоција веќе преминува во пракса на Славјанскиот универзитет. Работилниците се осмислени согласно возраста на матурантите и пред сѐ да се запознаат матурантите со она што би го студирале кај нас и пред сѐ пристапот на професорите кон студентите, бидејќи реално се издвојуваме од останатите универзитети токму и на ова поле. Отворените денови продолжуваат и нови групи на матуранти од Југозападна Македонија ќе може да земат учество на некоја од овие работилници.